Знаци, капаци за шахти и заштитни огради повторно недостасуваат на важни и фреквентни места. Граѓани реагираа за својата безбедност, посочувајќи дека безбедноста е примарна. Шахтата која гледате отворена веќе еден месец, ве молам објавете. Па можеби некој од надлежните ќе се сети да ја поправи. До сега немаја слух и покрај нашите реакции. Во село Чешиново шахта без капак има на сред раскрсница. Реагираат жители од Чешиново. Вакви примери има многу, потврдуваат од јавното претпријатие ИСАР. Тоа е проблем со кој што секојдневно се соочуваат вработените во јавното претпријатие ИСАР. Штетата е голема од аспект на финансиски трошок и на работен ангажман кој што дополнително ги оптеретува вработените. Меѓутоа, големо влијание имаат овој недостаток на шахти, може да има многу негативно влијание од аспект на безбедноста на минувачите. Во вакви случаи, клучна е брзата реакција и решавање на проблемот. Дефинитивно нашите вработени експресно излегуваат на терен и прават замена, односно ги пополнуваат тие позиции со нови шахти. Од јавното претпријатие ИСАР апелираат. Апелираме до сите оние чинители на ваквиот чин да се сопре таа немила појава, со цел да се заштити јавното претпријатие од дополнителен финансиски трошок, а и да се избегнат несакани последици по однос на здравјето на минувачите. Украдените капаци за шахти, сообраќајни знаци, но и заштитни огради, најчесто завршуваат во старо железо или пак се користат за различни други потреби. Во вакви случаи, клучна е и реакцијата на откупувачите на старо железо.